أوصيكم ونفسي المخطية بتقوى الله عز وجل وحثكم على طاعته واتبي نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في أقوالكم وأفعالكم وأحوالكم وأذكركم بقول الله عز وجل في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أقول الله عز وجل في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون Neizmjerna blagodarnost mu pripaže samo na Allah subhanahu wa ta'ala, na naši od gospodar, na gospodaru, na sunni od den i na site svetovi. Neka je selam i salavat na naši od drag pejgamber, Muhammed sallallahu alaihi wasallam, neka je mir i spas na njegovata česna familija. Neka je mir i spas na njegovite česni drugari, ona generacija koji be ashabite, oni je luđe koje go vozdigna islamot na najvisok stepen, na čest i na gordost. I neka je mir i spas na ehli sunnet wal džemaa, sekoj onoj koji go slede kuranot i sunnetot, neka tečat miroj i spasoj na ni vse do sunni od den. Dragi braće muslimani, daneska ova udbe će go fokusirame na jedna osobina, osobina koja je najomrazena i među luđeto, osobina koja beše omrazena i kaj naši od drag pejgamber Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. So ta osobina, čovjek od samo ostanuva vo zabluda, i ne može da go pronajde vistinsko to svetlo, ne može da izleze na vistinski odpad se dodeka ta subina bide vdahnata vo njegovoto srce. A ta osobina, nebesomnenije, dragi braća muslimani, laga, koja je najomrazena osobina. Nije muslimanite, dragi braća muslimani, da li nekoga ni se zaprašale što treba i kakov treba da bide vernikot, muslimanot. No, ako nije se nemame zaprašano kako treba da bide vernikot muslimanot, togaš ashabite go prašali na Muhammed sallallahu alaihi wasallam kakov treba da bide vernikot. I togaš ashabite go prašali na Muhammed alaihi salatu wasalam da li vernikot muslimanot može da bide kukavica. Strašni vec. Muhammed alejhi salatu ve selam odgovorio da. Potom ga prašale da li može vernikot muslimanov da bide skržavec. Škrt. Muhammed alejhi salatu ve selam odgovorio da. A da li može muslimanov vernikot da bide lažljivec, da bide lažgo. A na to naši od drag pejgamber alejhi salatu ve selam, Allahovi odpratenik odgovorio negativno. Rekao ne. Ne može vo čovjekot, vo vernikot, zajedno da se najda vo njegovoto srce imanu i lagat. I Allah subhanahu wa ta'ala zato ni potvrduva s ovoj kuranski ajet. Bismillahirrahmanirrahim. Innema jefterul kezibe. Kezibe lezine la yu'minun. Oni je koji lažat, oni je lažan na vistina, oni je koji ne veruvat vo Allahovite znamenija. Bi ajati la, ve ulaike humul kazibun. Oni jeste, ona pite se samo lažgovci. Znači lagata. Ako čovjek ut ima lagan, ne može vo njegovoto srce da postoji iman. Ako čovjek ut ima, ako imat iman, toga ne može da ima vo njegovoto srce lagan. Znamenijata se, dragi braće muslimani, oni je koji Allah Đelešanu
им ги праќал пегамберите. Кога ќе фатиме од кај Адем алейхиселам до седум последниот пегамбер Мухамед салаллаху алейхи веселем. Знаеме Аллах Желешану колку градови, колку народи потопил и ги уништил. Ги им праќал тие знаменија, а нивниот доказ биле пегамбери кои им ги праќал и не верувале во нив. И лажели и измислувале дека тие не се тие пегамбери. И Аллах Желешану, поради нивната лага, драги браќа муслимани, ги казне. Но лагата е пат кој те води во джехеннемот. Оти човекот ако лаже, не може да биде искрен. Наспротив, лагата е искреността. Искреност лага. Ако не си искрен, ќе лажеш. Ако не лажеш, тогаш ќе бидеш искрен. Што е искреността? Искреността е збор кој го посакуваат сите луѓе. Додека лагата е мамењето, е срамно својство. Која е омразена особина во кој души? Кој чувствува тоа омраза спрема лагата? Она душа која чиста, она душа која не поседува во нејзи никаква црна дамка, таа душа е одвратна и покудена на таа лагата. А најзатоа кажува најодвратна особина на пегамберот и најомразена особина му била лагата. А затоа Аиша радијаллаху анха тврдет дека најомразена особина на пегамберот алейхи салату веселам му била лагата и секое лице што лажело му излагало од срце на пегамберот. Се додека тој не направил теубе. Значи колку и да го сакал Мухамед салаллаху алейхи веселам човекот во времето во асхабите кога живел, ако Мухамед алейхи салату веселам дознал, колку и да го сакал, дознал дека тој е лажливец, дознал дека тој лаже, тога што и човек Мухамед салаллаху алейхи веселам му излагал од срце. Тога што и човек Мухамед салаллаху алейхи веселам не го сметал како човек. Се додека не направ теубе. Се додека тој човек не се врати на правдата. Зошто лагате, драги браќа муслимани, се проколнати со Аллах Джелешану. И секако Мухамед салаллаху алейхи веселам на тоа се придржува. Лагата е последица на уништување на човекот. Али ако видиме ние од Адем алейхиселам, се до нашиот драг пегамбер Мухамед салаллаху алейхи веселам, сите повикувале во монотеиза. Сите повикувале во едно верување во еден Бог. Значи, отфрлање на полотеизмот, отфрлање на многу бошњакот, отфрлање на тагутите. Исламот препорачува што првиот човек, првиот пегамбер до последниот, верување во еден Аллах Джелешану. Но, тие не само што имале задача да повикуваат во верување во еден Аллах Джелешану. Нивната цел била и да го осовршаат ахлакот кај луѓето. Да го осовршаат ахлакот кај луѓето. Моралот да го осовршаат, зашто, драги браќа муслимани, основа за среќа за човекот да живее е ахлакот, добриот карактер. Среќа е на овој свет и среќа е на ахиретот. Една третина од Куранот зборува за добро понашање. За добро понашање, за добар карактер, за добар ахлак. Све се забранува. Лагата се забранува во секоја смисла. Поради тоа што лагата носит последица. А лагата чие е свойство лагата? Лагата е свойство на чеферите. Лагата е свойство на чеферите, тие измислуваат. Зошто? Зошто измислуваат? Зошто лажаат? Зошто не се плашат од Аллах Джелешану? Не се свесни за последиците и за опасноста која ќе предизвика. И затоа тие лажаат. Поради тоа што немаат свест. И тоа е свойство на мунафиците, драги браќа муслимани, што така. Познато свойство на мунафиците. Мухамед салаллаху алейхи веселем рекол, ако се најдат овие три свойства во човекот, овие три свойства тој тогаш е дел од мунафиците. Кога зборува лаже, првин кога зборува лаже, кога ветува не исполнува елваду дејну, исполнувањето ти е долг, и кога му се поверуваш, те изневерува. Па макар и да кланят и да постат. Затоа имати веродостојни каде си каде Мухамед салаллаху алейхи веселем рекол дека ќе дојдат на суден ден луѓе кои кланяле и постеле, но нема Аллах Джелешану да ги погледне тие луѓе. Тие луѓе пред Аллах Джелешану ќе дојдат празни. Зошто?
поради тоа што лагата ги уништела. Со неговата лага, со измислувањето, пренесувањето на туѓи зборови иде, те водет во големи гревови. И ти сите тие себапи што имаш, што си клањал, што си постел, што си се жртвувал во името на Аллах Джелешану, зарем ќе дозволиш лагата да туништи. И ти кога ќе дојдеш кај Аллах Джелешану, свето тоа што си го направил, свето тоа му го да, им го даваш на луѓето, хакот. Хакот те даги браќа муслимани на суден ден. Секој ќе си го барат својот хак. А најжалошно е кога синот ќе застане пред своите родители и родителите да му барат хакот. Замислете на суден ден пред своите родители и наспротив тебе да се е твојата мајка или твојот татко да ти го барат хакот. А тоа е поради непочитувањето на родителите. Затоа мора да бидеме предпазливи на тие работи. И лагата, драги браќа муслимани, замислете за оние кои клањаат и кои постат, от Аллах Джелешану ќе бидат лишени. Се додека лажат, секако. Тие се објаснати во Курански ајет. Бисмиллахир рахманир рахим. Фи кулубихим марадун фазадахум Аллаху марада. Ва лахум азабун алимун бима кану яксибун. Во нивните срца има лага. И тие лажат. И нивната лага, нивната болест Аллах Джелешану е зголемува, И нив ги чека болна казна, драги браќа муслимани. Зошто? Поради сето тоа што лажа. Аллах Джелешану ги дели луѓето на три категории. Чафири, мунафици, верници. И тоа уште на почеток на сурето Аль-Бекаре. Улаика ала худа мин раббихим ва улаика хумул муфлихун. Инна лезине кеферу севаун алейхим анзертехум ам лам тунзирхум ла юкминун. Кои се верниците? Верниците се оние кои непоколебливо веруваат во Аллах Джелешану и се спремни во секој момент да му се одзваат на Аллах Джелешану во било каква различна ситуација или околност. А чафири се оние ин лезине кеферу се ваун алейхим анзертехум ам лам тунзирхум ла юкминун. Сено, дали ќе ги упоменуваш или нема да ги упоменуваш, тие нема да веруваат. Сено, тоа е значи потврдено со Курански ајет. Драги браќа муслимани, знаеме ние дека нашиот драг пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва селем бил сочуван од лагата. Бил сочуван од грешењето. Зашто ние веруваме во Аллаховата одредба. Аллаховата одредба била тој да биде сочуван од грешењето. И сега замислете, Мухамед алейхи салату ва селам бил сочуван од грешењето и се плашел, барал за солниште кај Аллах Джелешану поради тоа што е знал. Казната на лажачите на судниот ден каква ќе биде ти колку тешка и барал за осолниште од кај Аллах Джелешану, Аллах Джелешану, очисти ми го срцето. Барал за осолниште Аллах Джелешану да го заштите од благата. Ебу Сеид ел Худри, асхабот пренесува дека Мухамед саллаллаху алейхи ва селем секогаш учил следната дуа. Аллах Джелешану, очисти ми го срцето од лицемерство, јазикот од лагата, и дај ми сила за морален и карактерен живот. Овој хадис, оваа молба кој Мухамед саллаллаху алейхи ва селем е барал од Аллах Джелешану е остал со цел да бидат свесни муслиманите, да не се окитаат со тие негативни својства. Мухамед алейхи салату ва селам кога барал за солниште кај Аллах Джелешану тоа што останало за нас. Тогаш за нас останало и не секој дневно да бараме за солниште Аллах Джелешану да не заштите тоа негативните својства, да не бидеме носители на негативните својства, да го брача муслимани. Оти лагата предизвикува опасност во околината, обштеството и посебно на тебе се одразува. Лагата е на мунафиците, како што кажам, на чафирите, и лагата ќе те одведе во джехеннемот. Лагата е грев, а гревот те носи во джехеннемот. Тоа го рекол нашиот драг пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва селем. Кога лажеш, со твоето лажење, ти правиш грев. И потоа се тоара со уште потешки гревови. И кога се тоара со потешки гревови, ти идеш до неверство. А неверството те води во джехеннемот. Едноставно кажано, лагата е пат кој те води во джехеннемот. Нема друг излез, нема друг спас. Зашто оној кој лаже, драги браќи муслимани, својството Аллах Джелешану лаже се додека кај Аллах Джелешану не биде записан како лажач. И која ќе биде запишен како лажеш, кој тогаш предаги браќа муслимани пропаѓа. Но што е наши, ние да го молиме Аллах Субханаху ва Таала, како секога што го молил нашиот драг пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва селем со дуата. Го моли Аллах Джелешану да го очисти нашето срце од лицемерство, да го да трне лагата од нашиот јазик и да ни даде молба, да ни даде сила
милост да ни даде рахмен на нас, за да можеме да живееме достоен живот по патот онака како што го препишува Аллах Джелешану на вистински верник, на вистински мукмин. Аллах Джелешану нека не направи истрајни на патот, Аллах Джелешану нека ни даде свестност да не оцрне нашите црни дамки, да ни очисти нашите негативни својства и да не зацврсти со иман. Soveruvan je bo Allah jel dešanu, ibadallah, kuru kao li hazza, vastavfir lalih, valikum, festavfiru, jamfir lekum.